А сега нашата редовна рубрика „Во минута и кусур“. Следуваат некнешни новости со Маја. Неделава во историјата. Го закопале Кенеди во Арлингтон. Патентиран е семафорот, оној црвено-жолто-зелено. Родени се Били да Кид и Мајли Сајрус. Маленко стана претседател на Пливачка федерација на Македонија. Дарвин го објави потеклото на видовите, а МПЦ си го бара потеклото на мајката. За таткото не стана ни збор, дури ни на заедничката седница во Струмица, меѓу владиве, нели. Кога сме кај овие од влада, гледам дека уште им трае процесот на осмислување на текст за оглас по повод замена на Мерцедесот за амбулантни возила. Пробајте, нека почни тексто: „Продавам старо за неопходно.“ Знаеме ние дека за всичко си има процедура, ама дајте бе, дечки, не правите ДПМНЕвската, формата задржана, суштината трула, ко барокна фасада во центарот на Скопје. Малце резултати, ако може. Доста е од соопштенија за јавност.